Okay, thank you. This year is crucial. After the... Зад оваа шума се државните вили од комплексот Билјана. Тука се вилите на преседателот на државата, на премиерот, на Министерството за внатрешни работи. Но пристапот до нив е ограничен дури и за новинарите. За нив малку се знае. И токму затоа се многу погодни за така наречена шатал дипломатија. Може да се оди од една до друга вила и сето тоа да биде далеку од очите на јавноста. Во март и без разлика ето на сега што е тој митинг на тие двајца председатели, значи нема некоја си врска да дојдат повеќе туристи или не. Би ги возеле ли со брод тако? Нормално, значи ние сме тука да возиме гости, нема тоа врска од кој тип и каков тип. Сме возели од познати личности, значи. Само со бродко се оди, може да се гледа, ама од другата страна не се гледа, така мислам. Мало поскришно е, мислам, место така. Не ради ова, него општо имат на сакој ѓоше.